Општина Гостивар во соработка со јавните предпријатија презема засилени мерки околу јавната хигиена во насока на спречување на ширењето на коронавирус. Екипи на предпријатијата во вечерните часови вршат мијење на главните градски улици, а се врши и дезинфекција на контейнерите за отпад. Па нормално по одлуките на владава ние треба да бидеме пазливи со во соработка со Општина Гостивар, ние ги превземаме сите мерки за да ги чистиме и дезинфектираме сите контейнери во сите локации кај што ги имаме во град. Значи, после ова ние ќе продолжиме со мијење на сите патишта што ги имаме под наша контрола и мислам дека во идните денови ние со нашите екипи, со нашите капацитети ќе правиме се што можеме да биде почист градот, за да можеме као превентива со мијење и чистење на сите овие патишта и континери да колку што ќе можеме да ги превземеме сите неопходни мерки за да нема немаме вакви проблеми со вирусот. Од Гостиварската локална самоуправа соопштија дека акцијата ќе продолжи и ќе се засилува и во наредните денови. Чистењето и дезинфекцијата ќе се вршат главно навечер по 21 часот, кога движењето на возила и пешаци е со намален интензитет. Општина Гостивар повторно апелираше до граѓаните строго да се придржуваат кон препораките на Светската здравствена организација и Министерството за здравство. Заштита од корона беше тема и на информативниот состанок на раководителите на одделенија и амбуланти во Општата болница доктор Ферид Мурат. Директорот на болницата Јакуп Јакупи, меѓу другото, ги повика сите граѓани на Гостивар и пошироко да ги избегнуваат болничките посети. Вчера беа регистрирани 4 нови заболени од коронавирус во Македонија, со што бројката се искачи на 13. Во општините Дебар и Центар Жупа, од каде се најголемиот број заразени, прогласена е кризна состојба.